Македонија, генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз, Оливер Спасовски. Teo vel emenge bute berşenge, vel emenge bute berşenge, bicuko maşkar cianengoro, yek yek maşkar eromengoro, sao? O bicuko, te teng, te teng, tenge, yek yeke, paste, paste, sae minoritenge, mengoro otap. Palipe kerena, amare anguni bas, raja, maškar, maškar džienengoro, akava, akava, akava modeli, ekeske, maritem, maritem, fundamenti. Edikumija, edikumija, kumija, edikumija, kumija, edikumija, kumija, mengoro otap. Običuko, običuko, te teng, te teng, tenge, običuko, običuko, eromengoro. Се вработив у полиција. Иако баба ми, кога бев мал, вака ми викаше: „Кире, учи школу да работиш у канцеларију. Ако не учиш школу, ќе будеш жандар. Само за жандар не траже школу. И куче од улицу да го однесеш у полицију, вуче ќе стане.“ Ама ја не ја послушав, отидов у полиција. Ле, луѓе, како ми стоела таа униформата, бе, кој ќе сум излегол на улица, бе, сите по мене се вртеле. Додуше, ја малку врцкав со газето, ама тоа од навика. Е, али, и толку ја сакав униформата, што дури сакав да ја ставам и розеви еполети и копчиња, али неќев да провоцирам од почеток. Ама морам да ви признаам, леле, пендркот колку сум го сакал. Абе, од раце не сум го испуштал. Дури си го ставав потпирница за време на спиење, она имаш тврдо она потпирница, али ти додека спиеш не знаеш дека е пендрак. И морам да ви признаам, само еднаш сум го употребил у рок у служба. Имаше еден манијак што ги плашеше девојчињата у мало, јас сум го бркал и ко сум го фатил, абе, за пола саат со тоа пендркот сум го преваспитал. После плашеше само мушки. И така ја го земав пендркот после употребата и го однесов на хемиско и таа што работи тамо ми вика: „Абе, вика, господине полицаец, следниот пат барем после интервенцијата стави или пред интервенцијата ставете му кондом.“ И добро, сега. Арно ама овие старшиниве разбраа како сум го преваспитал јас овој манијаков и ме пребација, ме однесоа во увидна. Леле, во увидна колку има луѓе тамо живот. Колку се богати полицајците што работат у увидна. Ја прво мислев дека они приватизирале некоја раскрсница за евро, ама после сватив шо е штосот. Седам ја така еден ден у тоа Крайслерот со колегата и лижеме сладолед на стапче. Кога сум со тој колега, многу лижеме и се такмичиме кој побрзо го излиже, тој искача надвор и лепи казни, значи негова смена. Али пазете, не смееш да грицкаш, само лижеш. И така ние лижеме сладолед и у тој момент гледам една нова Тојота застануе на црвено светло. И у тој момент еден тип на точак изгуби контрола на воланот и со сета сила се бапнува Тојотава. Овој колегава срипа, ги извади тоа гаките од испотениот гс, тргна кон овој несреќава, удесов, ја тргнав веднаш по него и како дојдовме до колава, овој возач што беше на Тојотава, еден целиот така бланширан, излезе од Тојотата и почна да му се дере на овој што го удри со точакот. „Па гледаш ли каде возиш, наркоманиште едно џанкерско? Па нели гледаш колку васпитано си стојам овде на семафор со чичка нова кола и ти се најде да ми ја демолираш, шабанарио една сељачка? Па вчера татко ми ми ја купи да ме почасти за отварањето на мојот нов салон и ти се најде тука да ми ја удираш, мастурбанту еден дркаџиски. Па имаш ли ти уопште можност да ме обештетиш, бе, шупак еден издрндан?“ А на тоа овој дечково го гледа онака спокоен, мртов ладен и му вика: „Баце, добра кола се купуе, али добар дечко у Скопје тешко се наоѓа. А нас двајца судбината као да не спои. Судбината како да сакаше да ти го бапнам аутото.“ И на тоа овој бланшираниов смени израз на лице, смени овој боја на глас и му вика: „Леле, брате, каде те удрив, многу да не те боли? Ај, кажи ми каде те боли, на кое место те боли?“ А овој му вика: „Баце, абе, има едно место што ме боли, ама треба да го бубиш за да помине.“ И на тоа се фатија двајцава за рука, си влегоа у колата, а мене она милина околу срце, затоа што тогаш сватив дека сепак постои љубов на прв поглед. Али овој колегава мој не ја свати таа работа, се изнервира, вика: "Чекајте бе, застанете, а за увидов кој ќе плати?" И тогаш овој бланшираниот извади 500 евра, ги фрли кон нас и стисна на гас. И тогаш ја уствари сватив зошто полицајците во увидна живеат толку добро и сватив уште една работа, дека не е лошо да си фатиш добар дечко. Е, арно ама, татко ми исто како и баба ми, не се импресионираше нешто што ја сум се вработил у полиција. Ја што направив? Викам, морам да влезам дома, ој не ме пушта дома. И што направив ја? Отидов во армија. Во армија е супер, све мужи, тоа сите униформи исто. Е, а и пошто ја многу сакам да работам со мужи униформи, нели, многу брзо напредував и набрзо станав ајутант на еден наш познат македонски генерал. И мојата прва голема задача беше НАТО самитот во Букурешт.